Турбакалом йок, турбакалом ма... Так, а шо ма нема? Сакам, прашам, некој арами... Арами? Е, бурбак. Арами, уже немам? Ако, ако... Апедерсен. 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 Ти кажеш, не любаните ангста од нашто. Што од нашти? Од умрених е носа мајишта му. Зло открив. А сакаш без дова да упадеш, а? Покри се, убаво. Ајде. Добре. Не любаните, чорбачиските. Боже! Ай! Е, Морјалтано, много ти фала, значи, како убаво и промени родена мајка, не може да ме препознаш. Руба, краси, руба, гнаси. Така е, Алтано, така е, да знаеш, ова никогаш нема ти го заборав, никогаш. Само внимавај, зова никому ни збор. Не бери га, Иле. Ајде, остани ми со здравје. Со здравје? Па, ако ти се бендиса... Дојди ми пак. Ќе ти дојдам, ќе ти дојдам. Ајде, здраво. Со здравје. Здраво. Па? Мерава, мерава. Како си бе, Ефенди Голтар бе? Како ти имаш ми работава? Фала му на Бога, Ефенди Парталко, арно е сега за сега. Малко ми е тешко без оно джандаро шо не бркаше преден сад. Ама ке се издржи некако. Тек беа вака убо облечен. От кај ти се алиштава да не беше во Стамбул? А? Абе, од една мамджика ми се. А мам бе? Да бе. Да, шо се вели, ме искапи, ме дотера, ми направи се шо треба. Така. А твој ве од Солуна данес? Не бре, како Солун. И мојте се од тука. Ааа, убо ти оди. Каде, како каде. Зиди да ти кажам, па да одиш и ти таму да купуваш. Шо те гледам смешен, не беше таков како мал. Е, убо, убо. Убо, Бога ми. Слушай, ај да влезиме троа в кафеана да се почестиме. Кафеа? Да. Ја. Која? Ми од каде пари бе, она и пари да не ти дава. Какви пари бе, Ефенди Парталко, ни насо не сум ги видал. Еми како бе,
Мислиш да се честиме, сакаш пак да не бркат по сокаци? Бака до терани не ми личи, бе. Какви сокаци, бре? Не ли сме най-големи лажговци? Да. Ако не умееме да излажеме за еден ручек, поро да не бидува. Айде да влеземе. Не бери гали. Чекай. Слушай. А ви кай е оној третиот, оној... Ефенди Джоле Копухов? Да, бе. Слушай, да не отишол и тој кај она? А? Да. Ако отишол и тој ке се врати како богатеш, а? Слушай, ајде ние да влезиме. А тој кај да ќе дојде? Ајде. Епа, на здравје. Убава, убава, нема што. Еле ли ви реков, а? Да. Замерам. Убава крастајца. Ова со чајско ѓубре е ѓубрена. Да, од Бога. Да, кажи. Не кажи вам, душо, се отпрашнувам. Кажи, не. Знам како си чудиш и ке ми алапи. Не, не, брат, слушай, ајде. Ја си пијата, тоа ти го напиш. О, добар ден, каза. Добар ден, добар ден, чарвачка. Како си ми, а? Арно, арно. Ај, буј, седи. Побери, седи. А, не, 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 ќе седнам со вие двајцава чорбаджи. Еми сега, ако чорбадживе, мислам, дозволат, мога. Ќе дозволат, ќе дозволат. Галиба, вие врзана работа. Така нешто, така. Само терајте. Чорбаджи, може да седнам со вас, а? Како? И да ме прашам нешто. Рекој? А да ти жив и здрав си, бре. А, бре, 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 топу, бре. Ај се, да видиме. Што ќе јадеме и пиеме? Ата, а? Бре, полека, бе, вас не само што ве облекле, бре, еј, и некоја пара ви дале, а? Абе, ти! А она, мојана, само ме облече, а за пари, вели, ќе почекаш малко. Какви пари, бре, купу, кедер? Нема пари. Нема? Нема пари. Како, бре, нема пари, па со што ќе правиме гозба, бе, еј? Але ти не си бил само копок, ти си бил ептен будова, бре. Слушай, уште еднаш ваква дума, ако чујам, не те сметам за пријател. Така е, да знам. Зошто, бе, зошто, што е работава се? А, бре, слушай, бабу. Ако јас не изведам сега едно јадење и пиење, порно да се фрвам во варда. Так. Да знаеш. Ќе се фрвам во варда. Ќе се урдам, бе, брат. Како? Немој бе, шо ќе правиме без тебе после. Абе, слушай вам. Викни го, Меанджи. Меанджи! Меанджи, бре! А, тука се, тука, тука. Заповедајте. Види се ја. Сега сме собрани тројцава, како што се договоривме, сакаме нешто да каснеме. Ама да е богато, убаво. Кажи што ке ни понудиш. Ајде, джана, немам што да понудаме, имам се што имам. А така, се ќе носиш и што имаш и што немаш. Така, така треба да се накркаме добро. Ага, само да се смири треба. А така, Танджи. Имам пита. Добре, имам погаш. Полека да думаме. Да, така. Значи... Кокошки печени. Да, така. Е, сега имам разни салапчиња, така зелено салапче, лукче, кромиче, такви работи. И перче имаш. И перче имам, да, лутко. Да, одлично. И фрит. Сербес, друго имам млеко кисело. И вака, ако сакате, како од озгора да ви дојде така, како под мачкано да ви биде, имам ептен тазен јајца. Јајца и јајца. Чеке полека. Јајца да земиме? Не. Значи јајца не. Оди понатаму. Понатаму имам колбашчиња. Колбашчиња. Одлично. Не. Зошто не? Дола работа. Што не така работата, чорбачи? Јас ќе ми го викнам момокот.
Ашке, нека стои тука до вас, диван да ви чини, а вие порачувајте се што ви сака душата. А јас си ја добија ракијата, така може, не? Ашке, Ашке, бе! Абе, лаве, да не чека толку вие шорази. Диван да ви стоиш тука и да слушаш што ќе ти заповеда, се да ги послушаш. Значи, ќе донесеш лукче, кромиче, пиперче, кокошка печена, а па зелник, како има зелник, кисело млеко, да, а пита, салатче, така, зелено салатче, и за пиење прво уште по една ракија, не знам, уште по една ракија, а после ќе видиме, кафето на крај ќе го пиеме, баркај работа сега, хајде. А јајца? Јајцата не, не. За тебе ќе ти ги оставим. Ај, прво ракија. Браво, Смеанджи! Ајде, помеќи от капитата, ајде! Ајде, сел ми коцеле! Ајде, ние, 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 че ваше преку! Да пробаме! Сладко да ми ајде! Седи ти, пиксија на ги! Ајде, пиксија, пиксија! Абе, мазде, мазде! Копчето у боли да ви кажам право, ама јас такав, ја не да не. Ух, не бре, ја не, ја не. Ај, добро, копачи, ја да не ме вме. Зошто бе ти со тие копачи? Копачи се, добро, да ја апартал, не раје, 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 има ли бујрум? Абе, како нема, бе, ај бујрум! А што вака ти загледуваш, бе? Абе, така! Де ме ги меркаш, ако, ако! Е, пусти, зана е тако си! Зана е то така! Ама, пријател си ми, бе! Бујрум, бујрум! Е, бен ти е хлеба! Ама, ама, ева Аллах, ева Аллах! Што е, бе? Бог да не си фатил нека! Не, не, какви боги, бе! Туку така! Тики туку така си се чешаш! Па така ти кажа, са какви боли можеш да фатиш, бе, влегуваш таму, влегуваш ваму. Хај кажи се, ти, што врака, бе, за мака или за арлу идеш кај ме, бре, не, Анджи, денеска мака ме донесе тука. А, мака? Олева мака ме донесе. Што мака? Нози спокршив, бркајте едни три ама, арами, ама не можеш да ги фатам. Не можеш да ги, а, бе, што да ти, чекај, чекај, за сериал, тики туку така.
така се излегла всекаде и нешто. Па така ти кажо, са какви боли можеш да фатиш бе, влегуваш тамо, влегуваш вамо. Ај кажи се ти, што врака бе, за мака али за арло идеш кај мене? А, бре, не, Ханджи, денеска мака ме донесе тука. А, мака? Голема мака ме донесе. И што мака? Нози спокршив, бркајте едни три ама арами, ама не можем да ги фатам. Не можеш да ги, а, пи, што да ти, чекај. Чекай, застани малко с ума, бе. Ашке! Слушай, Ашке! Ай, донеси две ракичиня тука за мене и за Ештреф ефенди, а? Сега, сега, сега! Ашко! Те ми е лутова ракичиня. Лута, а? Лубава, лубава. А приятели я чувам, да? Браво! Я давам все кофе, да? Пенахо. Пристигна, пристигна. Ей, валла. Хвала ти, Ашке, хвала ти. Ай ти, оди пак около там, меткай се около кујната, нешто видиш што треба да направиш. Ај, а каква е? А лјута. Е, ти реко, фајто, да свежи ми знаја. Увала. Оди работата. Не, Анди. Па, слушай, ти кажам, и оди, и не оди. Како и оди? Абе, арно рече ти уште преска, арами бе на секада, бе. Цела чаршија е полна со арами. Садувам човек, не можеш да сретнеш. Бе, вчера ти кажам, влегува кај мене, така тарапана неколку, и на седна софра, ја, мам, бе. Ја да пијат, удрија и песна. Песна и вела бауба. Кога завршија се, море се поднапија и не сака да платат. А како ле да платија? Ме, што ме знаеш како сум јас? Сова лопата такова, потоја, потоја. Ашко се, ашко. И зашо направи? Клучот на вратата, трак, трак. Ке платите, бе, и уроки. И така. Видла, не видла, вака се стресуват мене. Трап, трап, трап си платија. Септе аз клучот, а изегувајте се. И казвам, а рами и на сека на рами. Добро, добро, добро. Слушаш, гидаш овие овде, е, тоа се садла по мене, чорбачи ме белеје, посуратите им се. Не знам, не знам. Убави муштери имаш денеска, убави. Богати, те, не само богати, туку и трошали. А, гледам, гледам каква софра на трајле. Туку да ти кажам нешто. Се ги гледам и од некаде како да ми се познати и тоа сите тројца. Ти шо да не остаме, ти ти некоја пати ја иду. Значи, тука сум, што ќе повелате? Ева, паше го за тие та, шо зака од нас те го прочистиме? Чекај, шо прикасне и шо зака да се напие? Добро. Добро, сакаме да го честиме. Така, бива се. Слушај, Јосиф, кажи, постиве, сакаш да те почестам, али сакаш да каснеш нешто, али да се напиеш нешто друго? Од нив? Јо! Ти си ја гледаш работа? Ти си ја гледа Риба не касна. Уште риба да ми дали? Па после е сато. А, оди тека. Со рибата ќе биде све тама. Ако е за рибата. Абе мерак. Така што реков, не дека немам, имам. Само за една татика, јас ке татинам каршика и комшијата да земам тази. А за тоа време јас ќе ви останам, а шкето. Нека стои тука тоа, и што ви треба, вие само ќе го кажете, кој ќе ви донесе? Ајде, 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 ајде
Kako da zavljamo? Čekaj, ti ne znam, niti ja da ne znam, neću Andre, ebte budala kako pa riba. Da ima riba, ne žele ga ti. Pa nego ja ne čete ko. Tako je, kako je mala riba. Slušaj svega i gledaj i pravi kako što pravi mi nije. Monta! Ha, ene, evo! Ene, gotovo, gotovo. Evo to. Evo ovaj. To je? Da. Ha? E, ja ste platak. Ha? Ne, nikako. Jaske plata. Joga me, čekaj, jaske plata, ne jaske. Ne, što je da ti? Ne. Da ne, pa se dogovorime, jazne pokalim, jaske plata. Ne, jaske plata mi, gotovo. Jaske plata mi, točka. Ama, vi se, ja slušate li što kažem? Koji te vik na tebe da se dođe? Ja. Koji bi spomeni tebe? Ja. Jaske go plata, me sam poti gotovo. Jaske plata mi. Iš, mua, ne, te se kam da, čuja. Ne, ja. Če se karame li? Ne, ne, ne. Ako treba i če se karame, ja ne, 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 ne. Vaka ne bilo. Čekaj. Evo vane će da pati. Na mom čovjeku mu brzi me oči. Pa. I nije će zastane me oči, ne? Kogo će go pati od nas, koji će go pati ja sa poča. Ovo, tijela, kako bi te tebe, najdobre, tako i nije, nema zabadijala da se karame. Tako, da ne prajeme. Da mani jela kalga. Bilo li? Bilo. Ajde. Bilo. A tako, zastani tu. Opa. Op. Tuka. Gledaš nešto? A, ne gledaš. Ne. Ubo. Ajde, snima. Vrkaj kogo će patiš svega. Koga će ti ikne me može? Može. Vrkaj kogo će patiš, ajde. Nemoj na momokot da mu go zemaš bakšiš od njih. Kako? Ajde, šta je? Na ašketu će mu go zemaš bakšiš. Ajde, utreke se mi. Ajde, ojde su. Sve mi dobro, ajde. A mjana da se pogaš mi je otvorena samo za pravno. Ajde, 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 da mi plati. Pa! I da mi platiš. Ovi! Kupu krizaje, rebe! Ja će platam, a mi koji će plati me? Su tako izgubeni, ula, kako tebe. Slušaj, da se znaš ušitite, će ti izrećam i će te vratam pad mu mokrino, bre. Što je to, bre, takav? Kako si dozvolio me da ti pobegne me i hoćete da ti ti vrzate go na majdun me, pa se mrtiš sam tu kao hulu. Slušaj vam, s ova rabota zbor da ne čuje, da ne si izustio nešto v čaršija. Odi cela čaršija, maj tam te prajcove, ti mi se smija cite, maj to ne se gleda me, sinke rotuka me, sinke rotuka me, kopuć mi zajedne. Hej, šta nas,
ще не съм доживя.